Осумшеното семејство Николовски од Кратово остана без покрив над главата, откако утринава им изгоре семејната куќа. Пожарот избувнал во 5 часот во подкровјето, кога сите во домот спиеле. Огнената стихија набргу го зафатила горниот кат од домот и целосно го уништил. За среќа, членовите на семејството, меѓу нив и две мали деца, спиеле на преземјето и минали без повреди. Набргу пристигнала и противпожарната единица и спречила уште поголема катастрофа. Днес на еден несреќа, ни изгоре цела куќа и покуќнина. Ако има некои доброволни луѓе, нека помогнат со градежен материјал. Ние сме осмо члено семејство без работа. Маката на ова семејство е уште поголема, бидејќи живеат со 10.000 денари од пензијата на бабата. Сите други членови во семејството се невработени. Вела дека се срекни што сите се живи и здрави, а приоритет им е во најскоро време да го обноват покривот. Веруваат дека хуманите луѓе ќе им помогнат, а очекуваат помош и од локалната самоуправа за повторно да се врати радоста во овој дом.